Ке се затворили деценискиот спор меѓу Србија и Косово во Белата куќа. Председателите на двете земји Тачи и Вучич за две недели во резиденцијата на Трамп под посредништво на специјалниот представник Гренел ке се обидат да најдат заеднички компромис. Тачи верува дека и овој пат, како и во минатото, со американска медиација, исходот ке биде на страна на Приштина. Очекува меѓусебно признавање со Србија без размена на територии. Институционите Косовас. Косовските институции по поканата на Трамп и Гренел за продолжување на диалогот во Белата куќа одговорија позитивно. Вашингтон јасно даде дознаење со писмата на Трамп дека овој процес има за цел меѓусебно признавање на Косово и Србија, но и продолжување на зачленувањето во меѓународните организации. Обединети и во партнерство со САД ќе успееме. Така беше и во Рамбуе, во Виена и така ќе биде во Вашингтон. Српскиот председател Вучич уверува дека нема да дозволи признавањето на Косово да биде тема во Вашингтон и дека од Белата куќа нема да излезе со бело знаменце. Не сакаше да навлегува во актуелниот судир меѓу САД од една и Европската унија и Германија од друга страна. Откако денеска германскиот дипломат Ишингер на Твитер остро реагираше што Вашингтон организира средба без координација со Брисел. Американскиот пратеник Гренел зајадливо реплицираше со порака која алудира на европскиот неуспех во преговорите меѓу двете страни. Важно е да ми утучи слонова прођемо неповредени. Важно е во таа тепачка меѓу слоновите да поминеме неповредени. Многу се тие големи за нас. Пуштете не да ја работиме нашата работа. Нема да се тепаме со САД и со Германија. Не се грижам за интересите на Германија и САД, големе тоа конфликт меѓу нив. Зошто би се мешале? Ни требаат како партнери и едните и другите. Преговорите меѓу Србија и Косово под покровителство на ЕУ се во застој од ноември 2018, откако Приштина воведе царина од 100% на сите српски производи. До средбата во Белата куќа, Белград вети дека ќе запре кампањата до државите да го повлечат признавањето на Косово, а Приштина дека ќе ги замрзне напорите за добивање меѓународно признавање.